Во текот на вчерашниот ден се случила сообраќајна несреќа помеѓу малолетник со мотоцикл и мотоцикл управуван од 60 годишник. На 4 јуни годинава во 11 часот и 15 минути во секторот за внатрешни работишти било пријавено дека на крстосница од улиците Анте Банина, Сајбија Демир и улица Митко Неде во Штип се случила сообраќајна несреќа помеѓу мотоцикл Априлија со штипски регистарски ознаки управуван од малолетник и мотоцикл со штипски регистарски ознаки управуван од ИА 60 години, двајцата од Штип. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобил ИА, а неговата сопатничка ЕА 59 години од Штип и малолетникот се здобиле со телесни повреди констатирани во клиничката болница во Штип. Извршен бил увид од увидна екипа од секторот за внатрешни работи Штип.